Јас со потпретседателот на влада и министер за животна средина имам исклучително непосредна блиска соработка, но јас апсолутно имам доверба во работењето на господинот Меџити. Види, не е прашањето дали ти имаш доверба во работењето на Изет Меџити, него дали има документи кои што докажуваат дека го прекршил законот, односно член 353, злоупотреба на службена положба. Поентата е дека ДУИ има документ, го цитира документот и ти можеш слободно да го провериш. Значи, вели, врз основа на решението на Инспекторатот за администрација со број 11/1653-2024, 17.1.2025 година, Изет Меџити е целосно лишен од своите надлежности кои се пренесени на Дирекцијата за животна средина. Ова е документ од неговата влада, значи ова не е нешто опозицијата му нашла документ, значи документ има. Или он не е во тек што му се случува во владата, што е можно, бидејќи човекот е по аеродроми и е по кафетерии, така што не успева да стигне. Со оваа одлука, новиот директор е задолжен да не испраќа на потпис во кабинетот на Меџити ниту еден документ од клучни сектори на министерството, вклучувајќи го и секторот за природа, води, отпад, животна средина и индустриско загадување. Овие сектори сочинуваат 70% од надлежностите на Министерството за животна средина, што овој потег го прави невиден преседан. Оваа мерка е донесена како резултат на бројни поплаки и пријави од граѓани и компании кои биле условувани од кабинетот на Меџити да даваат мито во замена за административни услуги.